Летните горештини и високите температури, но и несовесниот однос на граѓаните, причина за сѐ почести пожари и во градот. Денеска пожар беше предизвикан во околината на спомен домот Асном, каде што несовесни граѓани запалиле трева која гореше како сув барут. Жителите на блиските куќи до домот веднаш ја известиле Кочанската територијална противпожарна единица, која за кратко време пристигна на теренот и за кратко време го локализираше пожарот. Овдешните жители загрижени за сѐ позачестената појава на пожари во околината на спомен домот Асно. Пред колку време се случи овој пожар? Пред 15 минути, 20. Така, дали често се случува еве вакви пожари овде на ова место? Да, почесто. Почесто се случуваат и тоа секој почнува таму, од кај домот Асно. Од таму веројатно нешто. Па, не може да знам. Кој го предизвика овој пожар? Не може. Веројатно од тие, од касарната. Така, голема ли ќе биде еве штетата? Да, ќе беше голема ако дојдеше до овде. Имаше ли опасност дека ви некој објект кој што живеат во близина ќе... Не, не, сега не. Инаку, Кочанската територијална противпожарна единица секојдневно е на терен во гаснењето на пожари на страништа и нискостеблеста шума, предизвикана од несовесниот однос на граѓаните кои неконтролирано палат оган на отворено.